Мирјана Мирчевска Јованова ќе разговара со Весна Алексовска за проблемите на овие луѓе. Мими, добро вечер. Денеска родителите, до родителите кои имаат деца со ретки болести апелираа да не ги чуваат дома, туку да бидат дел од општеството. Маја, на овие луѓе токму најмногу им е потребна поддршката. Колку повеќе се инволвирани во сите обштествени активности и не се заборавени од нивните соседи, ќе имаат посреќен живот. Ние снимавме сторија за неколку дечиња со Даунов синдром. Тие се успешни на специјалната олимпијада во пливање. Предлагам тука да го видиме прилогот, а до сите оние родители кои имаат такви дечиња, а не им дозволуваат или се плашат да ги изнесат надвор, пораката е да не се плашат и да им дадат можност да живеат нормално. Предлагам да го видиме прилогот. Марјан Мицевски има сон. Та го освои златото на специјалната олимпијада во пливање во Америка. Момче со Даунов синдром, но борец и не се откаже во тренинзите. Секој ден вежба за да биде подобар и посреќен. Како се чувствуваш кога пливаш? Добро. Успех. Сакам да бием прво место за медалата, за Америка да бием прво место. Марјан со своите пријатели и родители го одбележаа денот на ретки болести. Живот со предизвици. Со таа цел се борат, сите заедно да ги скршат предрасудите и да живеат. За 1. март од Сдруженијето подготвиле Мартинки. Како ги правите? Ипак, не знам баш. Да, со конци. За достапна терапија за сите болни, апелира и Ѓургица Кјаева. Боледува од пулмонална хипертензија. Со еден денар од кутија цигари, конечно, многу пациенти кои досега не добиваа лекови, ќе можат да ги добијат. Секако, тоа не се единствените пациенти со ретки болести. Има многу пациенти со ретки болести кои веќе се згрижени од страна на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. И Министерството вети дека наскоро ќе направат регистар во кој ќе бидат вклучени сите пациенти, што ќе излезе некоја бројка од околу 1000 пациенти. Подршка даде и првата дама Маја Иванова. За неа најважно е да не се заборават овие луѓе. Вие сте најсилните и најхрабрите говорници на мисијата за подигање на јавната свест за ретките болести. Поради тоа што тоа е вашиот живот, поради тоа што ретката болест е вашето секојдневие, но уште повеќе, поради тоа што јавно, отворено, смело и искрено истапувате пред јавноста. Марјан внимателно ги слушаше обраќањата и посека неговото наредно снимање да биде во чест на Македонија. А со кои проблеми се соочуваат луѓето со ретки болести? Колку е потребна и поголемата грижа од институциите, разговараме со Весна Алексовска, председател на Сдруженијето со предизвици, живот со предизвици. Весна, денеска се одбележува денот, многу родители пристигна, беа срекни што нивните деца излегле од дома, но и ги кажа нивните проблеми. Кои се најчестите проблеми на овие семејства? Првиот и основен проблем со кој се соочува овие семејства и кои доаѓаат до нас беше проблемот на лекување, односно достапност на лековите. Значи се работи за една група на луѓе кои беа на некој начин невидливи и маргинализирани, едноставно не беа видливи за институциите и за општеството и беа оставени сами на себе. И тоа беше најголемиот проблем со кој се соочува. Токму тој проблем е проблемот кој е разрешен оваа година за овие за оваа мала група на пациенти, затоа што со зголемување на програмот на финансиите во програмата за ретки болести, односно со тоа што министерот конечно ја отвори вратата за нас и конечно реши да, треба да најдеме долгорочно решение, се согласи дека нашите предизвици не се малечки и дека лекувањето е само еден дел од тие предизвици, дека треба да го решиме. И со тој еден денар од кутија цигари сега ќе можат да се лекуваат многу пациенти. Но од друга страна ова не се единствени предизвици. Значи првиот предизвик започнува уште со дијагнозата, кога некој не знае што има, кога потоа кога ќе добие дијагноза, за кога нема точна информација што носи таа болест. И понатаму е лекувањето и начинот на живот. Промената не само кај пациентот, туку и кај целото семејство. Што ќе значи регистарот? До сега не имаше регистар, не се знаеше колку лица боледуваат од оваа болест. Што ќе значи регистар?
Така, во регистарот за ретки болести треба да се внесат сите ретки болести што постојат во Македонија според европската класификација 1 на 2000. Тоа значи дека тука треба да влезат пациенти кои се досега исто беа и во фондот за здравствено осигурување, значи таму има голем дел на пациенти со ретки болести, исто има пациенти во кои немаат лекови и пациенти кои допрва треба да добијат лекови. Сите тие пациенти преку различни формулари треба да бидат внесени во тој регистар за кој се работи во Министерството за здравство. Тој регистар ќе значи дека од тука натаму ќе имаме една основа, една статистичка основа пред се, да знаеме каква финансиска импликација, каква социјална импликација имаат овие ретки болести во Македонија, не само за семејствата, туку и за државата и институциите, и од тука ќе се видат што, кои чекори можат да се направат понатаму за да се подобри квалитетот на животот на овие пациенти, а со тоа тие нема да бидат терет, туку ќе бидат придонес во општеството. Еке лековите се подостапни, ги има и на позитивна листа на фондот. Каква е состојбата? Дали до крај сите пациенти имаат, некои купуваат од надвор се уште? Така, значи, фондот за здравствено осигурување покриваше и се уште покрива одредени ретки болести. Но сега во програмата за ретки болести до прва треба да стигне таа набавка на лекови. Значи, колку што сме информирани, во Министерство за здравство веќе започнати се тендерски административни работи со кои треба да се набават лековите кои им се потребни на пациентите. Ние се надеваме дека тие административни работи ќе бидат што пократки и дека многу наскоро тие лекови ќе стигнат во рацете на пациентите. Сега за сега пациентите се среќни со одлуката. Сме чекале многу години, уште некој месец, не е проблем да го почекаме и да стигнат тие лекови конечно рефундирани од страна на државата. Ви сте само накратко и ти си пациент со ретка болест, но може да кажеме сите овие години додека те снимаме, навистина си храбра и многу здруженија соработуваат со тебе. Може ли да ни кажете накратко што порачувате еве до родителите со вакви деца? Порачувам едноставно да никош да не кријат дека имаат ретка болест во семејството. Многу луѓе го прават тоа. Кога прв пат ќе излезат и ќе кажат дека имаат ретка болест, ќе видат дека животот прво ќе биде многу потежок, но потоа ќе стане многу полесен. На тоа што тогаш ќе видите кои се вистинските пријатели, тогаш ќе видите кои се вистинските луѓе кои навистина ви посакуваат добро и тогаш ќе ја најдете вистинската смисла во животот и вистинскиот свој идентитет и својата цел и мотивација која ќе имате во животот. Значи, тие деца се специјални деца, тие се херои, тие не се обични деца и знам дека многу од нив беа денес тука на денот на одбележувањето. Едно од нив дури одржа и говор, што ми беше многу драго. Мислам дека наредна година ќе одвоиме време за говори на токму тие најмали пациенти, бидејќи тие имаат многу да кажат. Ви благодарам на гостувањето. Маја, Канал 5 телевизија останува да ги следи секогаш настаните за потикнување, нели да нема предрасуди за овие луѓе, нели да направиме подобро да се чувствуваат во соседството меѓу нас.